Дали знаете дека ако имате корниз од 3 метри, тоа не значи дека ви требаат само 3 метри завеса? Количината на материјалот е една од најважните работи за завесата да изгледа богато и професионално. Во ова видео ќе ви покажеме колку материјал ви е потребен и која е разликата помеѓу различните начини на набирање. Истиот корниз може да изгледа сосема различно во зависност од количината на материјал. Ако ставите премалку материјал, завесата ќе биде ретка и без доволно волумен. Со правилно пресметана количина добивате богати, рамномерни фалти и многу поелегантен изглед. Затоа не се пресметува само ширината на корнизот, важен е и начинот на шиење. Количината на материјал не се одредува само според ширината на корнизот. Таа зависи и од начинот на шиење. Обичен набор: фалта 1:2, 1:2,5, 1:3, S фалта или прстени. Секој начин бара различна количина на материјал. Затоа, прво го избираме начинот на шиење, а потоа точно пресметуваме колку материјал е потребен за вашиот корниз. Кој начин на шиење е најдобар? Тоа зависи од моделот на завесата, корнизот и изгледот што сакате да го постигнете. Некои начини даваат помирен и едноставен изглед, а други побогат и погуст пат. Во Дататекс ви помагаме да го изберете вистинскиот начин и точно да ја пресметате потребната количина материјал. Не сте сигурни кој начин на шиење е вистинскиот за вашиот простор? Посетете не во Дататекс. Ќе ви помогнеме со изборот, правилната пресметка и изработката на вашите завеси. Дататекс. Квалитет што се гледа.